Почитувани граѓани, почитувани новинари, со кого ќе оди Мицковски на избори во Битола? Со градоначалникот Тони Коњановски, кој што 16 месеци ништо не направил во Битола? Мицковски Коњановски ветуваа нова инвестиција во Жабени или така наречен градежен бум. Наместо тоа, битолчани добија синџирче кај улицата кај Пионерски и поправка на дрвено мовче кај Јенимале. Со кого ќе оди Мицковски на избори во Битола, прашуваме повторно. Со лидерот и директор на јавно претпријатие Водовод Пеце Милевски, кој што има две кривични пријави за два месеци за злоупотреба на службена положба. Дали Мицковски ќе оди на избори во Битола со пратеничката Олга Лозановска, чија што ќерка има судска пресуда да ги врати народните пари со кои што специјализираше, бидејќи се вработи во приватна болница? Дали Мицковски ќе го стави на листа кандидати за пратеници и претседателот на бугарскиот клуб Ванчо Михајлов, кој што е член и поддржувач на ДПМНЕ? ДПМНЕ го покажа своето вистинско лице во Битола за само 16 месеци власт. Наместо да доаѓа во смирувачка мисија на раскараните страни во битолскиот огранок, Мицковски нека го собере тоа што му остана од ДПМНЕ и нека им објасни што ветува по странски амбасади. ДПМНЕ е прочитана и завршена приказна во Битола.